конфронтациите и несогласувањата меѓу Македонската кошаркарска федерација и клубовите не стивнуваат. Домашното првенство, кое беше предвидено да започне на 22 октомври, се уште е во стагнација. Клубовите бараат сами да предводат лигата, сами да го изберат комесарот за надпреварување, а лиценцирањето за домашни и странски кошаркари да остане непроменето. Дали и колку клубовите рака под рака со кошаркарската федерација треба да ја предводат политиката за развој на македонскиот баскет? За оваа тема, денешен гостин во трето полувреме е Видоа Секуловски, директорот на актуелниот кошаркарски шампион МЗТ Скопје Аеродром. Стартот на сезоната во првата кошаркарска лига за мажи е се уште во стагнација. Најголемиот конфликт, разгорените страсти помеѓу клубовите и кошаркарската федерација настана поради поголем број на фактори, меѓу кои најспоменуван беше оној за плаќање на поголема котизација за странски и за домашни играчи. Дали овој проблем помеѓу федерацијата и клубовите е од скоро или истите причини веќе се за истите причини се разговара меѓу клубовите веќе подолг период? Ви благодарам за поканата во емисијата. Јас околу овој проблем официјално ќе се произнесам како председател на Сдружението. Сдружението на праволигаши имаше одлична соработка со председателот на Федерацијата во почетокот на неговиот мандат. Тоа значи за сите идеи кои што се расправаше, разговараше, ние имавме предходни консултации на заеднички состаноци и нормално таму се на некој начин пегла разликите во гледиштата околу функционирањето на федерацијата. За да после одреден период некако се издистанцира и таа соработка практично и да не постоеше. Сето ова започна уште при завршувањето, односно почнувањето на фазата на подготовки на репрезентативните селекции. Веројатно можда зафатеноста на федерацијата ни беше на некој начин нас клубовите ускратено во делот затоа што без наше знаење беше разрешен комесарот на лигата. Човек кој што практично би ги водел тие контакти со клубовите, пратење на проблемите, пратење на оно што значи наредна сезона. Тоа беа првите забелешки мои како председател на Сдружението кон председател, за кое што добив образложение дека финансискиот дел е практично проблемот и затоа се направила тој раскин на договор. Почетокот на работата на ова раководство беше подпомогнато баш од праволигашките клубови и од финансиски аспект и оној технички дел. Тоа значи дека она што ние го имавме во континуитет водење на лигата од страна на Сдружението на клубови, го препуштивме на федерацијата за да има на некој начин можност федерацијата и да го тоа финансиски искористи од аспект на да се најде спонзор на лигата, преку кое што би добиле и клубовите и федерацијата. Настапивме со котизација која што беше далеку повисока од она што предходно ни била потребна за функционирањето на лигата. Сето тоа од аспект на да припомогнеме во стабилизирањето на канцеларијата на Кошаркашката федерација. Самото првенство не можеме да кажеме да имаме забелешки околу водењето на самата лига, мислам од аспект на делегирања, одигрување на превари и така натаму. Меѓутоа, сето тоа беше договорено да биде на одстапено на година дена, за да после година дена поново седнеме и разговараме. Незадоволство од одреден број на клубови по завршувањето на првенството предизвика барање за враќање на лигата под раководство на Сдружението.
правото го има федерацијата да го додели или да не го додели. Прашањето е само довербата која што се стекнува помеѓу клубовите и федерацијата. И тука клубовите и на седниците на Сдруженија, јас го кажав, дека да, правото го има федерацијата, желбата ја искажуваме, меѓутоа не можеме и да наложиме, нити да прекршуваме нешто што значи статут. Најголемиот проблем искрсна во делот на промена на правилникот за избор на комесар. Ние како Сдружение, согласно оној правилник за избор на комесар, го испочитувавме и распишавме конкурс. После она раскинување нели на обврските на предходниот комесар. Двајца кандидати се јавија на тој конкурс. При гласањето на клубовите беше избран Тони Угринов, предходниот значи комесар кој бил разрешен од управниот одбор. Меѓутоа и тоа право го има федерацијата да стави забелешка на предлогот на клубовите и тоа го искористи управниот одбор, не го прифати предлогот и во меѓувреме се измени и правилникот за избор на комесари кој што е донесено практично правилото дека оној што ќе ја води лигата ќе има право на избор на комесар. Со оглед на тоа дека федерацијата не изрази желба да ни ја поново врати во управување првата лига, тоа значи дека и го стекна правото да си постави свој избор на комесар. Така, колку е важно и клубовите да имаат удел во водењето на лигата, а не само федерацијата? Па, историјата сама по себе покажува како функционирала федерацијата. Значи, секојаш било согласност на клубовите и федерацијата. Значи, ако едниот предлог не се прифател од управниот одбор, тогаш се одело на поновен предлог за нов комесар. Меѓутоа, најклучното кое што се појави, тоа се практично два документа во функционирањето на федерацијата кои ги носи собранието на Кошаркашка федерација, тоа е статутот и регистрациониот правилник. Јас не директно, индиректно бе вклучен во оно што значи измени и дополнување на регистрационен правилник. Доста работи направивме измени кои што не кочеа во делот на оно што значи, ако веќе разговараме, домашни играчи и така натаму, ограничувањата кои ги имаа клубовите во делот на давање на позајмица или двојна лиценца на млади играчи во други клубови во државата. Меѓутоа, спорно стана вметнувањето на висината на таксите, кое што право го има да го предлага управниот одбор. Тоа се вклопува во регистрационниот правилник и тој регистрационен правилник на собрание се усвојува од клубовите. Значи, треба да се испеглаат односите, правото да за предлагање на ова го има управниот одбор, меѓутоа затоа постои тој правилник усвојување на собрание за да може дали е тоа прифатливо за клубовите или не е прифатливо од финансиски аспект. Нели повеќе јасно дека доколку се закаже тоа вонредно собрание дека ќе се изгласува за довербата на сегашниот претседател, дали поради овој сплет на околности сметате дека Петар Нумовски може и да биде повлечен од функцијата претседател на федерација? Па јас не можам да преодицирам било какви потези. Јас 7 дена практично бев одсатен од жижата на збеднувањата. Во текот на вчерашниот ден од материјалите кои што ми пристигна, гледам дека иницијативата е поднесена. Одговор треба да се изјасни председателот на федерацијата.
а во истите тие материјали е практично пристигнато дека е ставено како точка на дневен ред разгледување барањето на клубовите за свикување на вонредно собрание. Така да во вторник на 8 предпоставувам дека управниот одбор ќе се произнесе по барањето на клубовите. Заре Марковски беше прогласен за спортски директор, потоа Џикиќ беше разрешен од функцијата пред Евробаскет од 2015-та. Драган Раца го донесе како нов селектор на кошаркарските сениори, одлука која што се покажа комна поради катастрофалните резултати, катастрофалната игра на кошаркарите на квалификациите за Европското првенство 2017-та. Колку овие падови влијат, еве, да речеме, на играчите како репрезентативци, како представници на клубот, колку ова влијае за нивната демотивација, нивната желба, нивната посветеност на клубските обврски? Значи, ние како здружение во ниједен момент не влеговме во коментари на одлуките врзани со подготовки, настапи, избори на селектори и така натаму. Јас можам да кажам дека лично како клуб МЗТ многу припомогна во самите технички одработувања на репрезентацијата со оглед на тоа дека се одбива во нашата сала, така да користеа голем дел од она што значи простори, термини и така натаму. По некоја случајност бев дел од незванично на средбата со господинот Џикиќ во Белград, кога воопшто заедно со господинот Заре Марковски и Петар Наумовски на пропатувањето на состанокот од АБА Лига во Загреб, случајно бев тој дел на средбата со господинот Џикиќ. Така да можам да кажам дека беше изузетно коректен разговор, договор околу изборот на играчи, околу оно што беше веќе договорени одредени пријателски надпревари и така натаму. Апсолутно се доби максимална поддршка, беше искажена кон Џикиќ. Што во меѓувреме е во контактите, релациите на релација Заре Марковски како спортски директор Џикиќ, и ова не би сакал да коментирам бидејќи не сум директно инволвиран во понатамошните контакти. Знам само дека имаше обврски од страна на Џикиќ да ги исконтактира оние играчи што се практично надвор од Македонија. Тоа беше земено врската за договарањето и контактите со Перо Антич. Дали исконтактирал, не исконтактирал, не можам да коментирам. Изненадување беше за сите нас и во управниот одбор. Со оглед на тоа дека ја како председател на Сдружение на Лигаши сум по таа основа и член на управниот одбор на Кошаркашка Федерација. Ние само ги добивавме информациите кои ни беа презентирани. Изборот е практично на председателот и на директорот на репрезентацијата на и измените на Џики со господинот Раца. Резултатите онакви какви што се случија, мислам дека и немаше да бидат во колку се најдеше заеднички јазик. Знам дека преголем број на играчи откажа уште пред планираната турнеја во Кина. Со образложение дека уморни од брзото завршување на првенството и продолжување со активности на тој турнир, кој, односно два турнира колку беа во Кина. И информација имавме дека по враќањето од Кина дека ќе се комплетира репрезентацијата. Меѓутоа, голем број од оние играчи кои што беа на списокот планирани за настав во сениорската репрезентација, практично дојде до откажување. Сите знаеме дека и Чековски, и Мираковски беа планирани во таа, и Перо Антич во таа селекција.
што се случувало, како се случувало, зашто се ова та, мислам дека е прашање кое треба да даде одговор. Извештаите кои за жал се уште ги немаме не само од сениорската репрезентација, туку немаме од ниједна, барем не е презентирано пред управниот одбор, а не сум сретнал дека ниво јавноста се излезе со дадени извештаи од страна на селекторите на сите селекции. Оваа година имавме вклучување во младинските селекции преку проектот на ФИБА, Турската федерација, во кое што беа вклучени двајца амерички тренери, за кои што многу малку имавме сознание кои се нивните квалитети. За жал, многу мал број на домашни тренери беа вклучени во директно во работата, а да не зборам индиректно посетеноста на сите тие подготвителни тренинзи, колку што може да ги пратам, а највеќе на сениорската. За жал, осем стручниот штаб, ја не видов ни еден наш македонски тренер да ги посетува тие тренинзи, едноставно да нешто научи. Одговор треба да дадат и играчите кои што одбија, зашто за мене е неоправданост, бидејќи ги бранат боите на државата, а не на Петар Наумовски или на некој си управен одбор. И тоа не можам да го прифатам како оправдување за нивното одбивање за настап. Меѓутоа, тоа е лично нивно и мислам дека не може некој да интервенира на нивните одлуки. Во секој случај, сите тие резултати и во младинските селекции, и во сениорската репрезентација, нормално дека влијаат на севкупните односи кои што се во делот на федерацијата, кошарката, спонзорите и така натаму. Тоа е нешто што е врзано во пакет и нормално дека има негативни влијанија. Екс-комесарот за надпреварување, Боби Јосифовски, има изјавено дека доколку добие подршка од потребниот број на клубови, би можел да се кандидира за председателското место во МКФ. Колку вие мислите дека Јосифовски е достоен да се сноси со оваа функција? Па јас не би сакал сега да коментирам за посебно за личности. Боби Јосифовски е човек кој што е долги години во кошарката инволвиран. И како судија, и како комесар. Колку тој ќе успешно ќе може да се справи со ова, мислам дека самиот тој треба со својот програма и извештај да настапи пред членовите, ако воопшто и дојде до тоа, нели? Сега ние се збориме нешто што би било, кад би било. И не би дал за право да коментирам за личностите. Ја верувам во оно што е програма и во нешто што навистина тој кандидат ќе се таа програма и ќе ја реализира, не само да ја најави, не само да ја каже, него таа нормално си бара и реализација. Посебно новите измени во законот за спорт, тоа што беше промовирано, а ја колку што имам информација, мислам дека и дури во службен весник е излезено, што е иницијатива на владата, ќе значи многу во делот на финансирањето, затоа што ние сакале или не сакале, ако се однесуваме одека полупрофесионално, практично како лига, зборам и како федерација, мислам дека тоа веќе времето го гази, професионализмот излегува на виделина. А за да имате професионализам, мора да имате нормално финансиска подкрепа. МЗ-те сите велат вака или онака, МЗ-те и она што се бори со клубови кои што имаат 4-5 пати поголеми буџети од МЗ-те. Меѓутоа, ние се трудиме да бидеме во таа елита горе, не само заради МЗ-те, туку и како представник на македонската кошарка. Нормално дека кога човек работи
ти направи грешка. И помала е грешката кога работиш, него грешка ако не работиш не можеш да направиш. Значи, ја сакам да истакнам дека не е така едноставно сите овие настапи да ги имате и во Еврокупот, и во АБА Лигата. Проблеми настана уште на почетокот во отворената војна која што е на релација Евролига и ФИБА, која што од оваа година поинтензивно се нафрли на тоа да ги обнови оние клубски надпреварувања и можда својата надмоќ ја злоупотреби на некој начин, барем јас така гледам на сите односи. Така се бараш од федерациите да ги отстранат клубовите кои што настапуваат на надпреварување. А нигде не стигна таква писмена одлука, сето тоа е телефонски, за да се инструира една состојба под притисок клубовите, да, а не се само клубовите, нега тука се врзани и судиите, и делегати. Меѓутоа, еве, како што гледате, МЗТ и тогаш кажа дека никогаш нема да направи потез, нема да смени својата политика во работењето, меѓутоа нема да направи потез со кој што ќе наштети на настапите на репрезентативните селекции. Значи, ние бевме до таму спремни да бидеме и суспендирани од Федерацијата, а да обстанеме на патот на она што значи наша програма настапи на меѓународна сцена. Она што е сега што се случува на некој начин е за мене последица. Не е тоа е дека е од оваа година настанати сите овие проблеми, кога е делот на дискусијата домашни играчи. Ако некој сака да навистина темелно навлезе во проблемите, а не во јавноста да се пласираат желби и ова, а не реалноста со која што се сретнуваме, ќе ви покаже дека ние практично во моментов скоро и да немаме сениорски играч кој нема ангажман. Зборам за од македонските играчи. А сепак клубовите не само МЗТ, значи сите се фаќаат МЗТ, значи не е проблемот МЗТ. Една Струмица има 7 странски играчи и Кумано 6 играчи. Странците се решава проблемот ако сакаме, ако сметаме дека е тоа единствениот проблем на македонската кошарка за 2 минути со една одлука. Меѓутоа ја го поставувам прашањето дали за 2 минути ќе направиме македонски играч. За жал, јас очекував дека со оглед дека начело на федерацијата беа двајца наши легенди, што играчки, што тренерски, не се излезе со една потемелна програма, односно стратегија, да во одреден нареден период се изгради систем на функционирање, да се направи помош да се организира кон клубовите, да се посвети многу поголемо внимание на стручниот кадар, затоа што сметам дека немаме доволен број на квалитетни тренери кои што би ја издигнале. Јас не велам дека немаме тренери, него самите резултати на нашите репрезентативни селекции од 14, 16, 18 години, самите резултати го кажуваат нашето работење. И за крај, осврнувајќи се на МЗТ, клубот кој, иако стагнира домашната лига, е активно инволвиран во АБА Лигата и во Еврокупот. Можевме да забележиме еден нетипичен и лош старт на МЗТ и во Еврокупот и во АБА Лигата. Единствено, МЗТ забележа триумф на скопското дерби против вториот представник Карпаш Соколи. На што се должи овој пат на стартот на сезоната и што може да се стори за да се поправи впечатокот до крајот на првенството? Ако направиме една кратка анализа на досегашното направено, во секој случај дека не сме задоволни како раководство на клубот, затоа и дојдоа одредени измени во тренерскиот и во играчкиот кадар.
на сето ова практично влијаеше многу тешкиот распоред кој што го имавме при ждребката во настапите на АБА Лига. На сето тоа кумуваше брзиот почеток на АБА Лигата заради почитување на домашните првенства. А многу касно нас не се вклучија играчите кои што имаа настапи во репрезентативните селекции. Значи, целиот летен период кој што они беа ангажирани во настапи на репрезентациите, дел од нив практично дојдоа директно од последниот натпревар на подготовки и старт на сезоната во АБА Лигата и Еврокупот. На тоа се надодаде и големиот број на повреди, кои се предпоставувам и последица од тој краток период на рехабилитација до започнување на подготовките. Како што гледате, три клучни играчи веќе подолг период ги немаме, а и уште одреден период ќе бидат отсатни од, а тоа се на некој начин и носителите. Говорам за Симоновски, говорам за Дреновац, говорам за Клов. На сето тоа малку и среќата веројатно не послужи. Настапите во Еврокупот, колку што можевте да ги пратите, практично и на првиот надпревар во последните секунди се изгуби надпреварот. Односно на сите три настапи во Еврокупот. Јас се надевам дека за недела две со комплетирање на тимот и нормално распоредот на противниците кои што следува, ќе се измени сликата за она што значи ЕМЗ-те. Нормално сите очекуваме резултати и сите работиме на тоа да имаме резултати. Некога се веројатно ќе се сгреши во селекцијата. Ние имавме оваа година дадено одврзани раце на тренерот кој што беше и ангажиран да го направи изборот на екипата. Веројатно негде и погрешено што се уште екипата не го дава она што ние го очекуваме од нив. Меѓутоа, надежта секогаш постои дека после дождот ќе огрее сонцето. Тука е крајот на денешното издание на Трето полувреме, во кој денешен гостин беше Видоа Секуловски, директорот на МЗТ Скопје Аеродром. Не заборавајте да го следите и наредното издание на оваа емисија наредниот понеделник со почеток од 19 часот и 15 минути. До тогаш ви посакувам пријатна вечер.